почитувани колеги професори и студенти, гости. Денеска имам едно задоволство, то големо задоволство, да ја отворам јавната дебата, едноставно наречена културен предизвик. Денеска со нас и представниците или правенците на културните институции во градот, со кои едноставно ќе имаме предизвик. Предизвик да направиме една платформа, да направиме едно движење, да направиме едно видување пред се на студентите дека овие институции, односно представниците на институциите, не се институции затворени сами за себе, туку напротив, тие се отворени за вас, за сето она што го имате како идеја и како предизвик, искате да го реализираат. Затоа оваа дебата има и целта на оваа дебата да го најде тој линк, да го најде тоа поврзување, каде и како вие ќе можете да си го најдете местото во овие институции. Бидејќи нели нормално е приоритет и ваша основна задача е овде вие да учите секој на вашите факултети да го стекнете знаењето, но верувам дека секој од вас има некаков скриен предизвик, има некој талент кој вие сакате да го истакнете, сакате да го продлабочите или да го избрусите, но не знаете на која врата да тропнете. Токму оваа иницијатива која сега ја покренуваме, секако понатаму се надевам дека ќе оди и на едно поголем ниво, овде е представникот на општината, преку институциите на истата, да вие си го најдете и местото во културата, бидејќи Штип е град на култура. Штип е град кој не само што не треба да се срами, туку напротив од својата култура. Штип е центар на не само во Источна Македонија, туку и во Македонија на културните движења и дејците, и затоа вие како идна сила треба тоа едноставно да го продолжите. Затоа дебатата културен предизвик не е само еден разговор, туку е еден интелектуален повик за промислување на културата како еден жив процес кој ја одразува, но истовремено и ја моделира современата реалност. Идејата нема да заврши со самиот настан, туку напротив, треба да продолжи да живее како движење кој ќе поттикнува континуирана културна активност, критичко размислување и еден активен ангажман во заедницата. А заедницата, односно представниците на заедницата, денес е овде токму за студентите. Пред да почнеме да ги најавам и да ги повикам представниците на културните институции, ќе му дадам збор на деканот Срајче Стојанов, бидејќи поради неговите обврски, кратко ќе присуствува овде, затоа најпрво му давам збор на деканот. Благодарам, професоре. Добро дојдовте. Факултетот за образовни науки се вклучува во оваа иницијатива или е дел од организацијата на оваа иницијатива за да демонстрира токму она што е идејата на оваа иницијатива, дека културата на некој начин мора да го добие своето заслужено место не само во културните институции, туку да ја представува тој линк помеѓу културните институции и студентите. Овој проблем за кој што сега вие го отворивте не е нов, но сега се интензивира, особено во контраст со фактот дека Штип е студентски град, а учеството или партиципацијата на студентите во културните настани е минимално, да не кажеме и минорно. И идејата и разговорите со представниците на културните институции беше да факултетот и универзитетот во некоја долгорочна иднина што повеќе се инволвира во промоција на културата и културните настани помеѓу студентите. Идејата беше да се најдат механизми, и од неформалните дискусии се разговараше за тоа, да се формира акцијски план некако, според кој ќе можеме со одредена динамика во краток рок, среден рок и на долг рок да најдеме начин како студентите повеќе да ги доближиме или културата повеќе да ја доближиме до студентите. Овој процес е баш тоа процес и нема да биде лесно.
нема да биде лесно од два општи, еден општ и еден специфичен услов. Општиот услов е дека живееме во многу поинакво време, особено младите живеат во многу поинакво време од кое што живеел Шекспир. Живеете у доба на мултимедија, на информатички технологии, на тиктокови, на инстаграми. Трпението и вниманието ви е многу мало и културата во принцип се бори тука да се наметне и да го најде своето место. Тоа е принципиелниот и општиот проблем со кој што мора да се бори културата генерално, не само кај нас, него општо во светот. Значи имаме проблем, но ние имаме и специфичен проблем. Специфичниот проблем е што генерации и генерации израснаха, а тоа е наша вина на повозрастните, без изложеност на култура и културни настави. Впрочем, култура, сега да не теоретизираме, самиот поим култура етимолошки значи колеја, одгледува. Никој не одгледувал генерации кои што се културно сензибилизирани. Кога зборувавме за тој акцијски план, јас само многу накратко имам 2-3 идеи кои што мислам дека можеме да ги издискутираме и кои што се пракса во европските земји. Една од тие практики е воведување на такви пасови или ваучери со кои што студентите имаат попусти во посетувањето на културните настави. Но, истражувајќи малку по интернет, дојдов до фактот дека тие пасови или тие ваучери не вршат многу голема работа во омасовување на посетата на културните настави. Зошто? Затоа што тие ваучери ги користат веќе оние што веќе одат на културни настави. Не придонесуваат за стимулирање на посетата на културните настави дополнително, или многу малку се ги потикнуваат тоа. Затоа светските искуства покажуваат дека постојат и други начини. Една од тие начини е токму ова што го правиме сега преку креирање на партнерство. Факултетот за образовни науки веќе влезе во процес на потпишување на договори со локалните културни институции, меморандуми за соработка, врз која основа ќе можеме да организираме заеднички настави. Значи, она што е важно е и културните институции да излезат од своите простори, така да кажем, и тие да се приближат кон универзитетот и кон студентите. Тоа е мислам дека еден од многу важните моменти. Овие партнерства на универзитетот со локалната заедница, со институциите од културата од локалната заедница се многу важни. Тоа значи дека културните институции ќе треба да организираат настани on campus events, како да кажем, настани на конкретните кампуси. И Факултетот за образовни науки во една прилика веќе почна тоа да го прави, од тоа страна на консвечената сала можете да видите има изложба на фотографии. Значи веќе уметноста, културата се обидуваме да ја донесеме во овие простори, да ја приближиме до студентите. Тоа е едниот начин и многу важно што можеме па сега ова ќе направат културните институции, ќе го приближат, ќе влезат во нашите простори, а многу важно па што можеме да направиме ние и тоа ние навистина треба да разговараме на факултетот е интеграција на културните настани во студиските програми. Како може во курикулумот студентот да има некакво вреднување на неговиот културен ангажман? Оти да бидеме реални, сите се борат за вашето внимание. Почнувајќи од тиктокови, инстаграми, телевизии, медиуми, интернет и така натаму. И навистина и културата и универзитетот треба да го заслужат вашето внимание или да го окупираат вашето внимание. А тоа може ако на некој начин преку интеграцијата на културните настани во конкретните курикулуми да најдеме начин, ние тоа навистина треба да го дискутираме и на наставно-научен совет и помеѓу колегите, како да го вреднуваме, како да го валоризираме вашето учество, вашата партиципација во тие активности. И што е многу важно и последно тука ќе завршам, многу е важно да вашето студентско самоорганизирање. Имено секој факултет мора да размисли за соодветни културни клубови
кои што ќе генерираат иницијативи. Самите вие треба да почнете да генерирате иницијативи согласно вашите потреби. Оти навистина, ова сериозно и одговорно го тврдам, нашиот свет или мојот на повозрастните и вашиот и светот на младите многу се разликуваат. И јас скоро едва и да можам да допрам до вашиот свет и до вашите културни потреби. Така што вашата самоиницијативност е она трета мерка, можеби и клучната, на сформирање на клубови, на студентски тимови кои ќе промовираат настани, ќе организираат некакви посети, ќе инициираат културни ивенти и така натаму. И тоа е многу важно затоа што највлијателни помеѓу вашите врсници сте токму ви. Ова е како некоја фрлена ракавица за дискусијата која што верувам дека ќе се развие. Мене ми е драго што фонд се вклучува во оваа иницијатива, мене ми е драго што овие луѓе покренаа оваа иницијатива и верувам дека од овие дискусии ќе произлезе тој акцијски план што го зборуваме, кој што ќе биде предложен до официјалните и државни и локални институции, од кои што ќе ја побараме поддршката за да го предвижиме културниот живот во градот и да ве доближиме културата до вас. Овие се тие 3-4 точки кои што се како провокација, нели, која што треба да инициира соодветна дискусија. И јас дозволете ми уште еднаш да се заблагодарам на организаторите на овој настани, на колегите. Вие, колешки, се извинувам, со вас ќе имам предавање, причекате ме надвор. Не, морам се не предавање. Значи, морам да се извинам, имам предавање, имам обрски, имам некој друг состанок. Нека биде провокативно, ослободете се, осеќате се како дома, кажете си ги маките, идеите, тоа сето ќе го запишеме тука и ќе влезе во тој акцијски план за подигање на нивото на културата и културните настани. Се извинувам, уште еднаш ви благодарам. Деканот ти благодарам, значи да, како што кажи деканот, токму иницијативата ја започнуваме денес, се она што идеи ќе произлезат од денешните гости ќе го споделуваме во една платформа и резултатот се надевам дека ќе биде повеќе успешен. Но бидејќи идејата за ваква една дебата ја почнавме од подкастот Црно-бело новоколор. Јас, актерот Ники, писателот и драматург Траче, ја поттикнавме оваа идеја и како домаќини. Ви би сакал најпрво да му дадам збор на Траче да го каже тој неговиот културен предизвик. Затоа што Видан се брза, ако треба да јадеш така да има отраки и се извинувам, пошто Видан се... Да, бидејќи го почитуваме времето на Видан, повели со твоето излагање. Најпрво да се заблагодарам на поканата и воено да ви се заблагодарам за разбирањето, бидејќи стварно денес е таков денот, супремно во обврски, но најдов начин и сила за да бъдем да присуствувам со вас тука. Ќе се наврзам на деканот на Трајче, ќе се согласам со некои негови излагања. Мене најсуштински важно ми е, бидејќи ние како чинител во областа на културата, нашата институција, од тоа што до сега го гледам и кај другите институции, почувајќи дом на млади, мислам дека треба да придонесеме повеќе со тоа што ќе окренеме нивото на функционирање. Што значи тоа? Да го подобриме квалитетот и понудата, не само преку зборови и нели само кумуламе, туку навистина да земеме, да направиме нешто што ќе отскокне од се до сега што се случувало во нашите институции, во нашето обштество. Како двигатели на општеството, бидејќи културата е еден од главните двигатели на секоја култура и држава, можам да кажам дека апсолутно е потребно и најургентно да ги качиме нивоата на функционирање. Што значи тоа? Актерите да се борат и да работат повеќе, музичарите да се посветат повеќе, каде што сепак тоа е
мора да напоменам дека не е индивидуална работа, меѓутоа дека мора да ја зајакнеме националната стратегија на функционирање на сите институции и начинители во културата. Можам да кажам пофални зборови за, например, Штипскиот театар, и гледам дека работи неуморно и дека собира публика. Може би некои други институции треба по-агресивно да се присутни во медиумскиот простор, дали тоа на социјални мрежи, каде што ќе можат да допрат до младите. Меѓутоа, најглавното е, пак ќе кажам, потребата и повторам, дека мора да окренеме нивото. Еве овде пред мене гледам студенти, предпоставувам дека сте сите на педагошки, така, на факултет за образовни науки. Не? Матурант. Значи, вие сте идни студенти, надевам се на нашиот универзитет Гоце Делчев. Вас како, бидејќи и вие сте присутни тука, да ве прашам, што ве највеќе интересира, на какви настани сакате вие да одите? Бидејќи во реалноста, во Штип, но и во Македонија, изминатиот период, да наречем неколку години, 10-15 години, преобладува една сосема, ако можем да ја кажем тоа, некоја култура која што преобладува и привлекува сите помлади генерации. Ние се трудиме како институција да ви дадеме нешто што е автентично, авторско, што не е нешто што да не правиме паралела со нашите соседи од другите држави кои увезуваат своја култура. На вас што ви е потребно? Вие каква култура сакате да осигурате? Бидејќи институциите, имаме театар, имаме простор за концерти, што ви сака да дадете? Да изключим медицина, средно медицинско, мене најме интересира медицински наслед. Добро. Тоа што споменавте, да ние се помлади нас, многу тешко ни се прилепва вниманието. Добро. И ни интересираат, не знам, тешко да привлекувате вниманието и смятам дека што најрана возраст треба да се почне со културни настани, бидејќи децата полесно откриваат, ние сме веќе оформени личности и на нас, како да кажем, тешко да го припнеме. Добро, едно прашање. Дали ако еве тоа што го спомна Трајче, дали ако на вас ви се наложи да имате во студентската програма настани, дали тоа ќе ви направи притисок или ќе ви створи желба да ги посетувате тие настани? Бидејќи јас ќе ви кажам од наједноставен пример, ние во нашиот град имаме средно музичко училиште и имаме музичка академија. Освен тоа што произведува изворени музичари од овие институции, како денес така и во минатото, некои свират во најпопуларните македонски бендови, некои свират во најпопуларните македонски оркестри, кои се институции денес. Дали мислите и дали сте некојаш посакали да отидете на посетите таква концерт? Сте присуствували така? Не присуствувам, не сакам, кога ќе имам можност. Добро, значи, сепак имаме некоја основа каде што и фронтите што може да работиме и да отвориме заедно. Најважно и најголемата помош за културата и иднината на културата во нашата земја е во вас. Вие сте тие генерации кои може да ја износат културата на свој град. И тоа никогаш нема да биде лесна задача, и тоа мислам дека мора некој да го направи заради тоа што моментално мислам дека сме на едно по-незавидно ниво. Ако збориме искрено. Ти благодарам, Видам. Само ќе се надоврзам на разговорот кој го имавте и студентката, односно ученичката кажа дека нивниот свет, и ти го спомна дека да бидеме по-агресивни на социјалните мрежи. Мислам, токму таа агресивност што имат во социјалните мрежи некако ги одвои од реалниот живот.
И затоа нели кога спомнеме Дом на млади, колку убаво име за една убава институција во која токму и учениците и студентите овие културни институции да ги почувствуваат како свој дом. Таа реалноста нивна е точно во виртуелниот свет. Но еве меѓу другото една од точките за кои навистина се залагаме тоа да излезете малку од таа реалност. Бидејќи целото внимание, слободно можем да кажеме, целиот живот вам ви е таму. А зошто сето тоа да не го имате да најдете свое каче во соодветните институции во кои сега зборуваме? Токму тоа е поентата. И кога ќе направите споредба, ќе видите дали виртуелниот свет каков е и каков е, например, кога ќе си имате свое каче во Домот на младите, во музејот, во театарот, зошто да не направите една независна, например, театарска група во која ќе глумите. И така натаму. Значи, точно го кажете тоа. Се наврзам на тоа што зборуваме. Значи, и вие како публика, како потенцијална публика, мора да потребно е, тоа не е заради институциите, заради ваша наподобба, да посетувате што повеќе културни настани. Значи, ние како институции, еве, гледам дека овде е и Виктор, Потемовски представник од општина Штип, која општина Штип е активно вклучена во организирање на Макфест. Макфест е, дали сте свесни, дали знаете што значи Макфест? Особено за нас штипјани. Макфест е единствениот фестивал во државата за забавни мелодии, кој обстојува повеќе од 40 години. Оваа година го имаше своето 40 издание. Дали сте свесни дека ние на Макфест како град, например, му даваме внимание, институционално внимание. Дали вие публика запознаете значењето на тоа? Јас сум имал прилика да присуствувам на некои фестивали кои се одржуваат со слична традиција од 40-50 години. Дали знаете што значат тие фестивали за тие градови кои што се одржуваат? Знаете ли колкава е полемината? Знаете ли како значење има тој фестивал, например, за Северни Индивидуалец кој и секој граѓанин на тој град? Да го прашат, бидејќи тоа е или од нивната држава. Токму стремежот на овие дебати се и да ги запознаеме со тоа и тоа да го користиме. И благодарам. Сакам само што да работам да дополнам, тука и Александар. На другата страна сакам да се заблагодарам на сегашната соработка, дека ќе продолжиме со исто темпо, може и посилно, и ми е драго што можеме да излеземе во пресрет на студентите од Факултетот за медицински науки. Ти благодарам, Видам. Хвала и вас. Еве сега најпрво давам збор на Трајче за тој да го каже каде го гледа културниот предизвик. Добро, Дали има прво? ја мислам дека ние малку излеговме од темата, ако може погласно, веројатно не се случи, не? Културниот предизвик всушност е културниот предизвик се на некој начин базира врз три моменти во културното живење. Едното е културната вредност, другото е културната рециклажа и трето е културниот одбор. Тоа се три елементи кои што сами по себе три културните институции треба да ги имат во предвид, за да се создаде онај културен предизвик. Ние сега зборуваме што значат студентите. Они апсолутно ништо не значат. Тоа е исто како во филмот Амадеус на Питер Шефер, на Форм, режисер, кога дојде императорот да ја гледа представата на Моцарт. Неговиот ривал или човек кој што по цело време гледаше Моцарт да доживее неуспех на сцената, седеше настрана и вака рече: ако императорот 3 пати се прозевне, значи представата на Моцарт нареден пат ќе биде сидната од сцената. Значи, оперската куќа е свесна за тоа која представа и со која представа воспоставува линк со консументот. Затоа што консументот не е обичен човек кој што доаѓа во своето седиште и запаќа во летарки, него дава, ја враќа енергијата која што му е подадена од страна на
сцената од страната на изведувачот. Ако тој се прозева, како јас ношто што се прозева на представа во театар, да, ја немам предизвик што додам на театар. Значи, тие кои што дават, кои што прават тај речен чин, треба да знаат на која позиција, дали треба да прават културна рециклажа, дали треба да потенцират одредени вредности, или треба да да се свесни за културниот отпад. Тие моменти, кои ќе се земат во предвид, ние тогаш имаме чиста мотивација или чиста момент околу тоа од која страна и на кој начин да придеме на културното поле. Не случајно има една сентенца која што ние препишуваме на Гоце Делчев, а тоа од античките филозофи, дека светот треба да го разбираме како културно поле за напред. Тоа културно поле. На тоа културно поле секој од нас, поготово институциите, треба да излегуваат со своји средства, со своји механизми, за да можат, например, да речеме, и не само да остават впечаток, него во надпреварот да доминират. Сега, ако е штип културно поле за надпревар, во него се судират со своји програми и со своји средства, со своји орудија, неколку институции. Која институција ќе остане на полето како победник, таа институција ќе има право да го собере консументот по себе или да го сврти вниманието на консументот по себе. А ќе го има, ќе може да го направи тоа, ако пред се тргне од позиција дека културата сама по себе во денешните услови, знаеш што? Судир помеѓу Моцарт и Джими Хендрикс. Судир помеѓу како Достоевски и да речеме Фредерик Бекбек. Значи, тоа е една ситуација која што ние треба да разчистиме, а меѓу другото има еден, сега е дописач на Академијата, писател кој рече дека културата на некој начин е помеѓу продавниците за брза храна и помеѓу Достоевски. Значи, има една ситуација која што, кога ова го зборувам, сакам да ви кажам дека културата е отворен чадор. Значи, имаме култура и во, како се во исхраната, како што имаме култура во консумирањето на, како се вика, на уметничките добра, на нешто кое што, например, само по себе треба на некој начин да не облагороди како луѓе. Затоа, најважно е, кога зборуваме сега за културен предизвик, не зборуваме за студентите, не зборуваме за тоа што тие направило до сега, него зборуваме што институциите на кој начин ги предизвикуваат нивните внимание. Знаете ли на кој начин ги предизвикува внимание за телевизијата? Тука беа некои новинари се снимаат. 360 програмски содржини. И ти вика, значи до нова година, до 20 јануар, имаш HBO без пари. Зашо? За да после го продава. Тоа е предизвик. Значи ти го предизвикуваш, ти го намамуваш на своите програмски содржини. Театарот треба да не намами на своите програмски содржини. Значи во театарот не се спие, во театарот се оди на работа. Во библиотеката не се спие, во библиотеката читателите одат на работа. Читањето благо ли? Значи одиш на работа. Во домот на младите не се спие, во домот на младите се оди на работа. Што играш? Значи таа ситуација треба некој да ти ја овозможи, треба некој да те предизвика, како што реката ги предизвикува рибарите, ама не секогаш. Само кога е бистра, кога е матна, не ода таму. Значи, нашите институции треба да имат бистра програма. Програма која што ќе предизвикува. Програма која што ќе нуди сласт. Не програма која што ќе те успива. Не програма која што ќе тебе создава негативни односи. И затоа не се консументите виновни, него во дадената ситуација културниот предизвик треба да протече од институциите, бидејќи во институциите се запослуваат стручни луѓе, не се запослуваат од улиците собрани луѓе. Кога ќе те запосли како драматург, ти треба да си драматург. Кога ќе те запосли како актер, треба да си актер. Кога ќе те запосли како режисер, треба да си режисер. Не да си како се вика, на партискиот вожд партучет или да ти е татко ти некој там. Не, треба да си драматург, треба да си како извештен во своето занимање.
во својата стручност. Само извештените во својата стручност, без разлика во која културна институција се наоѓаат, они можат да создадат културен предизвик. Тоа е важното. Затоа ви рекол, ние сега сме на една голема раскрсница. Од една страна го имаме вредноста Моцарт, од друга страна го имаме, да речеме, Стинг, кој ше ововремен. И неговата ововременост не ја губи, не му штете на вредност, него едноставно соодветствува со новите услови и со новите потреби. Тоа е една ситуација која што треба да не биде во во предвид, кога ќе зборуваме за културните вредности, за културните добра, но никош да не забравяме дека понекогаш некоја представа театар треба да се рециклира. Никош не забораваме дека некоја книга треба да значи културен отпор. Не, секој ден што ќе напише книга е писател. Секоја представа е представа. Секоја песна на Макбет изведена е представа на песна. Ма нема. Затоа таа критичка маса, таа критички однос што треба да ја создадеме на публиката е многу важно. Да знае, ти знаеш како што рекол Брехт. Зашто луѓето повеќе одат на утакмица отколку на театар? Затоа кога одат на утакмица, знаат кај одат. Тоа е. Кога ќе одете на во културна институција, треба да знаете каде одете. Што таму ве чека? Како кога одат повеќе? Добро, договориме се по 10 минути, за да можеме сите да... Ако некој најдобро знае да диагностицира... Тоа ми кажуват на сите. Ако ќе дојде ли трече, таму се кратите. Некој знае да биде епски широк, затоа сега него во рамка, а ти тешко се ставаш во рамка. Значи, ако некој најдобро знае да диагностицира состојбата во културата во Штип, тоа е трајчето хируршки, мислам, прецизно ни долови реално всушност што се случува на штипската културна сцена и токму затоа нели, како што реков на почетокот, овде институциите е да ни го понудат тоа. Еве го имам и представникот на Домот на културата Мики, кој ќе ни даде едно свое видење за тоа како Домот на културата или Центарот за култура или Дом за култура се едно, да биде всушност дом на идните и ученици и на идните студенти. Добар ден на сите, наистина чест и задоволство. Ке ми простите затоа што ние актерите по принцип емотивни луѓе и денес сум многу емотивен. Во исто време сум многу среќен затоа што се собравме конечно после долго време менаџерите на културните институции и од иста страна многу лут и нервозен затоа што една ваква иницијатива за пружење ракавица кон сите оние од културата е се од ваква одзивноста и масовноста. Тоа јас подолго време работам на проблемот зашто студентите не доаѓаат на нашите културни институции. Се чувствувам како дете кога татко ми сакаше да ми даде совет за некоја моја детска постапка, а во исто време си одеше од просторијата и некако емотивно ги доживам овие работи, како ова да не е битно, како ова наша иницијатива, еве, се случува тука да се запознаваме после 30 години на култура, дали ме верувате дека се случува да ние се запознаваме, а сме културни работници, што за еден град како Штип е навистина недозволиво и мислам, чувствувам згрозеност во ова што се случува, така да не ги обвинувам само студентите, не обвинувам никој, туку навистина имам потреба да го искажам својот револт и својата емоција кон се тоа што се случува. Сите имаат некаков интерес од студентите, само културните институции како да ги нема. Тоа ќе озборувам со факти, заради тоа што, еве, например, постои законска постапка, пошто со години функционира и на прашање со професорите од УГД, дали знаете колку студенти го имаат посетено нашиот театар со законската постапка дека ги следува 50% попус, информацијата еве пред сите ја кажувам дека Центарот за култура има продадено по таа основа 0 билети. Ова е жива вистина. Секој студент на нашата театар пишува дека има 50% од посета на нашите културни институции. Ниеден студент не се има обрнато и нема купено билет по тој основ, што е за мене еден поразителен факт. Ова го кажувам навистина со револт, се обидував овие 10 години да го најдам проблемот,
веројатно проблемот е и во нас како културни работници, и во студентите, но ние мораме да го разбудиме овој дух, нека биде ова една прва етапа од она што ќе се случува понатаму. Имам конкретни предлози, идеи, посебно до општина Штипа и до господинот Виктор Вукански, кој што е представник, да формираме тело кое што ќе од сите менаџери на културни институции кои што имаат работни средби, буквално својот акцијски план да го презентираме кај вас со ваша финансиска подршка. Понатаму, следејќи ги тоа не е моја идеја, следејќи го треба да направиме културен информатор во интернет форма, каде што сите своји програмски содржини ќе ги објавуваме и тие ќе биде споделено од вашите интернет од вашата интернет страница. Да направиме тоа во Белград многу добро функционира, каде што секој млад човек може да се информира преку дали ќе биде тоа вебсайт, нека биде тоа првата точка каде што можеме да направиме еден културен информатор, каде што ќе се информираат сите и сите заедно, не да се покупуваме. Се случувало наша представа да игра, при тоа во некоја друга културна институција да се случува некаков друг настан, ни таму има луѓе, ни тука има луѓе. Во таа смисла би ве замолил студентите и учениците благодарно што дојдовте, но добро е што се собравме сите заедно, ние овде како представници на културните институции, би ве замолил сето ова да го сватиме сериозно, затоа што, замислете, имаме бројка од 8 до 10.000 студенти кои што гравитираат во нашиот град, а замислете, нашите салони се празни, нашите, не се согласувам со Видан, тоа е сега еден проблем што нови представи, но ние игравме представи пред празни салони. Нашите културни институции, нашите изложби од страна на студентите не се посетени, тоа е еден голем факт и тоа е една вистина која што ние мораме да ја погледнеме во очи и да видиме да направиме диагноза каде е во суштина проблемот. Навистина се спремав да читам некој говор, но во интерес на времето нема да го прочитам ова, на некој од другите етапи. Ќе го кажам, се извинувам за мојата емотивност, затоа што ние актерите по принцип сме емотивни луѓе, ќе ми простите, но навистина ме погодува овој проблем кога гледам 8.000 млади луѓе како шетаат низ градот, а при тоа се втурнуваат во кафеани, дискотеки, а културните институции некако како да и се на последно место. Во таа смисла, еве овие два мои предлога да направиме едно официјално културно тело кој што сите менаџери на па и не мора само менаџери кои што имаат своји представници, сето тоа да се официјализира, имаме интензивни средби со општина Штип и сите други, да правиме проекти, да правиме акцијски планови и да делуваме и во иднина студентите да ги гледаме на нашите културни настани, не само како наши консументи, туку како и наши учесници и чинители на културата. Предлагам до Универзитетот без разлика, што не е тука сега декан, тука професор Толи, да го формираме студентскиот театар, да формираме студентски клубови во кои што ќе градиме култура, ќе правиме представи и граѓаните на Штип ќе можат да ни се диват, затоа што според моје мислење Универзитетот Гоце Делчев не го гледам само како академски центар на Источна Македонија и на Македонија, туку пред се тоа е еден културен центар на оваа наша држава. Се извинувам и ви благодарам. Благодарам. Предизвикот да го направиме сето ова ни дојде пред 2 недели кога го чекав Мики да гледаме представа во театар и случајно поминува 2 девојки, онака им го слушав муабето и едната рече некако се свртеа кон театарот и една да каже знаеш, еви има театар, па не знам никога има театар. Сакаше да каже дека еве не сум информирана за тоа. Тоа е предизвикот. Токму ви од Мики идејата што ја кажа дека кога ќе отворите било кој светски вестник, бидејќи ми сега ретко имаме вестници, ние имаме интернет вестници, секогаш на последната страница има цела страна отвоено токму што се случува од културни активности во тој град. И кога ќе се отворам, буквално гледам од ден и во час што е што и што има во градот. И токму таа иницијатива е нештото кое му треба на градот и токму тоа се надам дека со помош на општината ќе го направиме, да секој љубител и конзумент на културата во градот си има представа што се случува. Тоа е другата страна на медиумите. Значи медиумите исто така треба да ги следат тие културни настани и на соодветен начин да ги пренесуваат. Гледајќи кога ги погледнете медиумите, приоритет на медиумот е каде има сообраќајна несреќа, каде има убиство.
Тоа сензационални Замислите, сите вести на локалните медии почнуваат со црна хроника. На некрофилија, но ако некој најдобро знае за тоа како дише библиотеката во градот, тоа е колешката Вилма Јованова, која еве се надевам дека ќе ни каже каде го гледа предизвикот на библиотеката и како библиотеката, освен нели што она примерна да земам книга и да читам, може да ни понуди како предизвик за да биде спротивиште на студентите. Во библиотеката сум 20 години, пред тоа бев професор, така да цел мој живот сум со ученици, студенти, па сега и со помала категорија и размислувам на тоа како да ги привлечам во библиотеката, но не само да еднаш дојдат, туку и да останат во библиотеката, што во последно време го наидуваме истиот проблем на незаинтересираност или еднократна незаинтересираност, да само еднаш да дојдат и да речат бевме таму. Меѓутоа, интересот ваш ни е секогаш во предвид, во однос на програмата што ја реализираме. Значи, нашата библиотека има услови за студенти. Направивме посебен оддел кој што само за студенти да го чувствуваат како своје катче со литература кој што им треба и во факултетот, но и многу слободна литература за нивна забава. И имаме индивидуални читални кои што ги користат. Имаме и American Corner катче кој што за учениците кои студираат англиски можат многу книги да најдат за образование, но верувајте, како што кажа Трајче, не знам ја да избројам колку студенти по англиски дошле да бараат книги на англиски. Повеќе се овие средношколци што се овде и што имат собствен интерес. Значи, навистина треба да ги повикаме, да ги предизвикаме, добро каже и деканот, но секако со една малку поубава реклама. Ние го имаме тоа на нашите веб страни, на нашите Facebook страни, ги информираме за сите настани и секогаш сме разочарани од малото присуство, посебно на студентите. Имавме во последно време една многу убава тема за студенти, дали двајца дојдоа или 2-3 студентки дојдоа. Значи, може би мислите некогаш и дека темата не е за вас, но верувајте, се што слушнете, се што ќе прочитате од книгата е корисно за вас. Ја така настапувам и од помалата популација и за вас. Читањето во прв план го збогатува вашиот ум, ве прави побогати личности, ве заинтересира за иднина, за можеби ваша професија во иднина, но и присуство на различни настави. Посета на музеи, посета на театри од најмала возраст. Може би не сте имале можност да бидете тогаш, но редно еднаш да почнете и да речете од денес, еднаш месечно ќе одам на театар или 2 пати. Еднаш месечно постапка во музеј морам да видам или 2 пати или 3 пати. И барем еднаш неделно да посетам библиотека. Дали за настан, дали да земам некоја книга, со помош на која ќе си го пополнам времето, на почеток ќе створам некоја навика, тоа ја немам, што тешко се стекнува, но потоа ќе навистина ќе прерасте во моја зараза, и ако што велам читањето е зараза, кога ќе почнете, потоа читате и постојано сте во дружба со книгата. Значи, ве повикувам во библиотеката, во било кое време, сега моментално реновираме, не баш сега, ја правиме подостапна за вас со технички услови, но за програмата која што е за студентите, ќе мора тоа заедно со деканот и со општината и со сите, да направиме некоја програма во која што имаме распоред, како што кажа и Мики, ако се случува во библиотеката голем настан, тогаш не представа во театарот, бидејќи си наштетуваме едни на други, а да скратуваме можноста на посетителите да дојдат и таму и таму. И ќе учествуваме во иднина, спремни сме за соработка во било која иницијативи кај што во преден план се студентите и учениците и сите оние кои што имаат ќар да дојдат и да присуствуваат и учествуваат, да бидат учесници во програмата. Имате благодарам за учеството. Да слушнем и каде во целиот овој предизвик се најде и музејот. И како може музејот со сето она што располага да биде ваш дом? Добар ден, јас сум представник од Националната установа Завод и музејшки. Пред се, слушајќи ги овде колегите, значи слободно можам да кажам дека имав чест, најпрвен да кажам, дека токму овие ученици пред кратко време беа во посета на музејот на Македонската револуционерна организација за Штип и Штипско. Работев пред кратко време и како професор по историја
Ќе кажам дека уште од мали нозе во самите програми на учениците е вметната посета на музеи, значи уште од мали тие доаѓаат во посета на музеите, знаат што може нели да понуди музеот. Сега во однос на студентите, малку бројката е разочарувачка, значи се помалку има студенти кои што доаѓаат на посета во музеот. Музеот можам да кажам слободно дека е еден широк спектар, значи има што да понуди, богата културна, ќе кажам, програма. Тоа е она што јас се надевав дека ќе има повеќе студенти, нели да ги запознаам каде се точно можат да бидат интегрирани, нели и во активностите кои што ги организира и самиот завод и музеј, дали како волонтери, дали како во оние работилници кои што се организираат од страна на музеот, дали како практична настава која што на студентите мислам дека е се повеќе потребна да ја одберат својата идна професија, нели да слушнат малку повеќе што се нуди, кои се објекти на самиот музеј, не е само музеот во градот, туку дека имаме и објект на музеот на восочни фигури, понатака уметничка галерија Безистен, која што е еден репрезент на културата на градот Штип, во која што се случуваат повеќе настани, како што се изложби, понатака можат како идеја да се организираат и модни ревии во самиот Безистен. Понатака можат, пред кратко време имаше една организирана работилница од Босна на една представничка, која што овде ги представи спомениците на Исарот и која што организираше креативна работилница од најмали, односно од децата од градинките, основно и средно образование. Што е она што нуди музеот? Мислам, каде се можат да бидат вклучени учениците, па повеќе даваме осврт на студентите, нели, кои што веќе се определиле за својата една професија. Реков, волонтерство, практична настава, организирање на работилници, истражување, учество во организирање на самите изложби кои што се организираат од страна на музеот, јавни музички настапи кои што веќе се во полнек, нели, од музичкото средно училиште имаат учениците јавни настапи, така да и студентите слободно од музичка академија можат да се вклучат или се и веќе вклучени дел од нив. Дури и студентите од информатичкиот факултет кои што можат да допринесат со изработка на, да речеме, одредени веб страни, нели, и на тој начин ќе волонтираат, ќе ја запознаат работата во самата културна институција, можеби ќе се пронајдат, нели, како иден кадар од самата културна институција. Пред се, во музеот имаме неколку поставки, кои што се постојани поставки, тоа е археолошката поставка, каде што учениците, студентите, нели, можат да се запознаат со периодите на развој на градот Штип. Тука можат, ќе зборувам на тоа, нели, кои студенти се повеќе можат да се вклучат во работата како волонтери. Од факултетот археологија нормално со учество и во археолошките истражувања и практична настава која што е доста потребна од самиот факултет. Понатака студенти од филмската академија можат да работат на обработка на филмска документација, етнокореологија во настани и проекти кои што се организирани од самиот музеј како дел од музичката програма. Исто така и студентите од архитектура, нели, во реставрација на одредени стари објекти кои што се заштитени како дел од културното наследство на градот. Понатака за студентите информатика веќе споменав. Освен археолошката поставка имаме и етнолошко оделение, кое што исто така има етнолошка поставка. Тука може да се спроведат работилници повторно, визуализација на потенцијалите на музеот. Факултетот за филмска академија, значи студентите на филмска академија може да се вклучат во обработка или изработка на кратки етнолошки документарни филмови кои што се во план, нели, во самите проекти кои што ги има музеот. Понатака музичка академија, факултетот за информатика реков дека можат во обработка на одредени документи и изработка повторно на веб страни. Етнокореологија,
Тука ќе го споменам и историското одделение со постојаната историска поставка. Секако практична настава е потребна за студентите кои што студираат на историја и ликовна академија. Ќе ги споменеме, секако овде да не ги забораваме, ќе извините ако некои од факултетите нели се изоставени. Уметничка галерија Безистем. Знаете дека најчесто се користи за концерти, изложби, работилници и други културни манифестации. Секако тука мора да ги напоменам и студентите кои што студираат на факултетот за туризам. Знаете дека тоа како идна нивна професија, значи целта нивна е да го шириме културниот развој на градот преку најразлични манифестации кои што можат и тие со своји идеи нели можат да учествуваат, да се организираат во дел од овие објекти и на тој начин да придонесеме за развојот на културата на градот, секако и да ја прикажеме или да го заштитиме културниот и националниот идентитет на македонецот. Музеот е секогаш отворен за соработка, значи со сите, со учениците, со студентите, и секако се добродојдени вашите предлози и сугестии кои што нели вие може да ги дадете во однос на развојот на културата во Штип. Ако имате некое прашање. Сега би сакал да го слушам накратко гласот на оние кои се најповикани за овој културен предизвик, тоа се студентите. Ви го прашал Александар, ќе успееме ли во сето ова? Ти како студент од сето ова што го слушна и од се ова што како почеток ќе го срочиме во една платформа, дали ти ве како млад човек, како студент, сметаш или ти чувствуваш дека сето ова ќе има успех? Јас секогаш гледам оптимистички и секогаш сум така со оптимистички дух настроен. Меѓутоа јас би ги прашал прво дали сте сите средношколци или сте студенти сите? Сите средношколци. Колку од овие информации кои што ви ги сега кажа сите институции ви се познати на вас? Толку колку што јас се извинувам ќе им пренесам како одговорна воспитувачка и советник за образование. Значи голем број од овие информации кои што иако стојат на хартија, на вас не ви се познати. Тоа е најголемиот проблем, кој што младите немаат соодветна достапност до тие информации. На почетокот Видам спомна дека можеби театрите се полни или дом на млади, да, тие се полни, но дали се полни со младите? Тоа е нашиот проблем. Да младите ги поттикнеме да дојдат. Исто така, го постави прашањето колку се тие свесни за Макфест. Нормално дека не се толку свесни како ние по-возрастните млади или по-возрастните вие се свесни за Макфест. Зашо? Затоа што ние живееме во време во кое што сите тие пејачи ни се достапни на социјалните мрежи. Ако порано, па јас сум го фанал тај период да пред хотел чекам да дадат автограми или да таа песна ја добивам на некој CD, сега младите имат и песната и пејачо достапно. Значи тоа на нас е веќе по-нормално, ако тај нас не ги тоа треба па сега да се размислува за ту годин како тај Макфест да се доближа на младите. Дали ќе се активират повеќе волонтери, дали ќе се активират повеќе млади пејачи за кои што ќе сванеме неколку е тежината на тај Макфест. Исто така, Милорад спомна, тој го дискутираме заедно, зашо не се искористил тај студентски фокус од 50%. Колку од вас, ќе видите едни студенти или имате пријатели кои што студенти, знаете дека постои студентски фокус? Значи, тоа треба институциите пред се и универзитетот и општината да го промовираат. И тоа доста агресивно да го промовираат. Па нека види еднаш театарска представа или еднаш концерт, не знам, да биде и без пари за студентите. Или за не знам, за да се одредена група на млади кои што имат еднаш по месецо бесплатна карта. Или, пример, со 5 посетени, 6 таки биде, значи да се направи некој си пакет на соодветна промоција. Така да, сметам дека една од клучните точки е несоодветната промоција на сите тие настани. Значи, ние сега како млади сакаме да го земеме телефон и да видиме се што се случува и така да дојдеме до информација. Ако порано, нели, за представа е било, отидеш видиш плакат, нели, која представа ќе биде, аха, ќе одам. Ние тоа младите се не опрактикуваме. На нас ако не ни е тоа достапно со некој си краток период
од некоја си кратка, не знам, трейлер, исто така и за филмовите. Ако не погледнеме ние краток трейлер, ние нема ни да огледаме тај филм. Дали ќе биде така за представата? Ние имаме одлични професионалци, Евтиме тук е Милорад, пишу ти у прво лице може да се обратат за самата представа, што ќе очекува, кратко некоја реплика, пишу. Младите ги заинтересира. И второ, много е важно соработката со универзитетот и соработката со општината, кои што на некој начин ќе ги привлечат младите. Дали тоа ќе бидат со награди, дали ќе бидат со некои признанија или некои секции, кои што младите ќе имат одреден ден у теко на неделата или месецот, кои што ќе дојдат на отворена проба, како тече една проба у теко на самата представа. Или не знам, ќе имат филмска проекција на платно летните периоди на отворено, имаме сега и нели со киноверзно, со киното, и што ќе може да се направат попусти за студенти, за младите се привлечат. И околу содржината на кратко сакам да кажам, сега сепак ја не сум професионалец од културата, меѓутоа имам спомнате го и Моцарт и Бах, меѓутоа младите не се живеали у тоа време, можеби не се занимаваат со тоа за да ја знаат вредноста на Моцарт и на Бах. Можеби треба содржината да биде кон тоа да биде од секојдневните ни проблеми. Дали тоа ќе биде студентскиот стандард, дали ќе биде корупција, дали ќе биде, не знам, за услови у студентски домови или слично, сега зборам за студентите како група, и што младите ќе се почувствуваат, че јас ќе отидам да го слушнам што има да кажат на тај настан или на уметничка изложба, кои ќе бидат слики, не знам, од нивното секојдневие. Значи, од аспект на содржината сега зборам, сепак има професионалци кои што можат да кажат својот збор и да кажат каква содржина ќе треба да се креира. И третото ќе напоменам да бидат младите вклучени у сите вие процеси, да се почувствуваат дека тие може да донесат одлука. Значи да се направи секција Младински културен центар, кој што младите ќе кажат да, ќе биде така, ќе биде така, меѓутоа да има и професионалци од таа област, кои што ќе бидат нивни на некој начин ментори или покровители, нема да остават целни генерации, меѓутоа младите мора да бидат од процес. Ќе се почувствуваат на еден начин интегрирани, да не се чувствуваат како отфрлени или да има некои претпоставени кои што само тоа ќе може да ја обслужува. Исто така е за музејот, да се сликат одредени артефакти таму, да се направи видео промоција на тоа, да младите го видат и тоа да биде постојано секојдневно да се работи на тоа, бидејќи живееме во време на дигитализација. И што сите социјалните мрежи мора така да бидат. Исто така тука има представник од општината. По примерот на Скопје, на студентите од колеги што ни се од Скопје, таму се вика Net Wild како Младински културен центар. Мислам дека тоа од многу големо значење за студентите и за младите да имат своје капче, свој простор, своја просторија, кои што тие ќе имат можност до теко на денот да се дружат, да отидат, дали ќе биде тоа измеѓу предавања, дали ќе биде после предавање, меѓутоа ќе отидат. Можеби има и сега простори, но меѓутоа младите не ги знаат тие простори, дека може да речеме од толку до толку да отидат, да поминат време, дали ќе учат самостално или нема да учат, или ќе се дружат, или ќе имат големи конференциски сали, ќе се организираат заеднички настани. Токму у тие простори младите ќе се работуваат. Има забава во среда, ќе одиме у дом на млади, у четврток има представа у театар, ајде ќе одиме сакаш, у петок има концерт. Пешто тие идеите ќе им се споделат. Тоа многу голямо значење да го имаш ти, затоа што ти стварно има студенти, а нема некој си културен центар кај што младите од текот на денот ќе се соберат. Така да јас и кога разговараме за тоа, за дебатата дека ќе се одвива и што е тоа што стварно ни треба на нас младите, мислам дека тие се неколку точки на кои што треба пред се институциите да обрнат своевредно внимание за да не нас мотивират. Меѓутоа, ако и после сите наши залагања, сите наши идеи на крај резултатот не е тај кој што го очекуваме, тогава треба да се бара на друго место. Благодарам за согледувањето и не случајно за крај поставивме портпаролот на градоначалникот на општина Штип, бидејќи сето ова што ќе го срочиме во еден акционен план нема да има речиси никаков успех доколку за тоа не застане или секако универзитетот, институциите и особено општината со низините ресурси и со институциите кои ги има. И затоа би сакал Виктор да даде завршно согледување или да даде одговор на едно многу едноставно прашање. Ќе застане општината за сето ова што денес го зборевме,
односно за акциониот план, за да го издигнеме културното живење на студентите, бидејќи или гледаме пеколно е тешко да културно да влијаеме врз културното издигнување и на студентите и на средношколците. Се гледаме на интересот каков е, но нема да се откажеме. Напротив, ќе бидеме уште поинтензивни во сето тоа, за да бидеме прво чисти пред самите себе си дека ете нешто сме направили. И затоа би сакал да му кажам, да го замолам Виктор за одговор, дали ќе го имаме ветар во едрата од општината. Мен напред ќе ми дозволиш само да ги поздравам присутните и да го поздравам особено Милорад за поканата која што ми ја даде. И ми беше предизвик да видам дел од токму една ваква иницијатива, прво заради тоа што сум дел од младите кои што има сега шанса, токму со мојата работа во институцијата, да особено таргет групата за која што сакам да сработам, да придонесам и да имплементираме нешто е секако за нивните потреби. Со самото мој присуство денес, одговорот е да. Сакав не случајно да бидам присутен на овој настан, за да можам, особено од вас, како работници кои што сте на вистинско место, да бидете конструктивни и да дадете предлог, идеја за тоа како можеме да прогресираме. Тоа што сите го регистрирав овде беше дека има мал одзив, може би очекуваме нешто повеќе и тоа е тоа за кој што сега и дискутираме во неколку наврати. Предпоставувам дека токму младите како генерации кои што следуваат се тие на кои што постојано сега збориме заради тоа што и да сервираме како општина, како институции од култура, главните консументи во иднина се тие. И нив треба да ги спремаме сега. Сега треба да им кажеме која институција, како работи, што работи, општина како работи, што работи, заради тоа што на тој начин им даваме можност да слушнат, да видат и да разберат дека има отворени врати доколку препознаат иницијатива од дадена рака, партнерство за периодот кој што следува, да заеднички седеме на маса како и сега и оваа теорија тука што ја збориме да ја преточиме во пракса или во реалност. Во неколку наврати споменавме за социјалните мрежи. Тоа е факт. Значи, ние мораме да се адаптираме на новото време. Меѓутоа, метафорично, ако дозволите да кажам дека не можеме да се заститиме доколку виртуелно гледаме како некој подготвува храна. Така, збореше сега и господинот Кацаров за тоа на кој начин треба да пристапиме кон консументите. Да, ние треба да се адаптираме на новото време, не можеме да свртиме грб, треба да знаеме каде се особено активни младите, но затоа и треба да бидеме креативни сега, како што спомна и ти, да тие алатки само ги искористиме за тоа што го подготвуваме да биде што е можно попрецизно сервирано до нашата таргет група. Јас накратко само ќе потсетам и ќе кажам дека секоја година општина Штип има свој финансиски буџет кој што го предвидува за низа на наставни активности кои што се случуваат. И ќе се согласиме дека може би се во доволен број, некој може би ќе каже дека се премногу, но има и многу што ќе кажат дека се малку. И секојаш може да биде подобро и затоа сме овде да ги слушаме сите оние идеи кои што треба во периодот кој што следува, 2026 година е пред нас, предпоставувам дека доколку брзо настапиме со акција од оваа денес панел дискусија, да можеме во 2026 година ние веќе повторно да седеме на маса, меѓутоа да кажеме да, една таква иницијатива вроди со плод. Сакавме да придонесеме промена, сакавме да дадеме нешто на генерациите кои што следуваат и ние мрдавме еден чекор напред. И на тој начин сите мислам дека ќе се потикнеме. Ќе потикнеме и некој друг од друга бранша или од друга тематика да му бидеме пример дека да, како институции, тука сме, сакаме да чуеме друго размислување и сме подготвени тоа размислување да го преточиме, да го имплементираме. Оваа година има се еден краток сублимат ќе дадам.
Особено летниот период стартувавме за прв пат со ДФ фестивал, кој што особено мислам дека таргет групата се младите, и тоа е нешто кое што Штип успеа да го договори, да го донесе овде во нашиот град да се случи. Имајќи предвид дека тоа е традиционален фестивал, знаеме и од стопанство и од туризам колку е битен, колку е значен, меѓутоа и од можноста да се донесат имиња кои што постојат на балканска и европска светска мапа и кои што како квалитет еве сега тука ќе им се понуди. Вида нешто напомена околу Макфест, имавме јубилејно издание, имавме опера 100 години, кое што сметам дека можеби требаше да биде уште повидливо, можеби требаше да се даде уште поголем фокус. Но и од тоа што сега се случило, ако евидентираме дека е направена грешка или ако евидентираме дека има одредени пропусти, тоа да го поправиме во првата прилика која што пристигнува. И пред самиот крај само ќе поттикнам дека вакви панел дискусии се неопходни, особено заради тоа што лично сметам дека секоја институција може да работи како што треба само доколку во тие институции имаме вистински луѓе поставени на вистински места. Заради тоа што збориме за култура, луѓе кои што овде се присутни со својот бекграунд, со своето искуство, со своето творење имаат авторитет да кажат како треба. И од другата страна збориме за консументите, да ги слушнеме и нивните ставови, што им фали и на кој начин се тоа може да биде подобрено во периодот кој што стигува. Ја можам само да ги поттикнам и присутните од институции, младите особено, дека треба да знаете дека општина Штип секогаш е отворена за соработка, секогаш отворена за предлози. Секојдневно имаме особено граѓански организации кои што доаѓаат и во зависност од таргет групите кои што ги работат и тематиките, предлагаат идеи, се склучуваат меморандум за соработки и потоа истите стапуваат на сила, односно ги имплементираме. И пред самиот крај, благодарност за уште една можност заеднички на овој начин да се собереме и да можеме гласно да збориме. Виктор, ти благодарам и за гостувањето и за поддршката која ќе имаме во втората етапа од акциониот план. Пред да ја затворам ова прва, би рекол, дебата, ќе кажам само дека не сум изненаден од слабиот одзив, затоа што некако веќе се навикнавме дека културата е нешто маргинално, нешто кое туку така, само колку да го има, но историјата секогаш покажува дека културата по дефолт е нешто топло, прогресивно, олицетворение на убаво, на нежно, убавината секогаш победува. Така што верувам дека ова искра која денеска преку ова јавна дебата ја споделивме во Штип, ќе блесне во една светлина и дека ќе студентите ќе го најдат своето место во културниот живот и културниот живот во Штип повторно ќе го вратиме онаму каде што беше нештото приоритет на градот и нешто препознатливо за градот Штип. Ми останува најпрво ви се заблагодарувам на сите кои денеска бевте овде и како што кажа Виктор, ваквите панел дискусии и не само што се неопходни, туку се многу корисни за да го искажеме нашето мислење, да канализираме некои идеи. Ова беше почетокот. Се надевам дека и во идната дебата ќе бидете гости и дека резултатот ќе дојде сам по себе и ќе го видите. Има еден важен фактор кој што не треба да го забораваме, поготово ние тука се Виктор, кој што може да ни биде линк со собранието со општината, дека во 2004 година Штип беше град на културата. И тоа првиот град на културата во Македонија, како сега што Скопје конкурира да биде европски град на културата, Штип беше во Македонија првиот град на културата. Зошто? Кога разговаравме со министерот тогашен актуелен, тој рече дека не случајно го избираме Штип за град на културата, бидејќи Штип е културна средина, која што со години е епицентар на културните настани во источниот дел на Македонија.
Потврда за тоа даде и министерката по образование, кој што дојде во една посета на Штип и рече дека ние мораме да бидеме по-издашни кон Штип, бидејќи Штип е центар веќе и образовен, а и стопански, и административен, и во поглед на културните збеднувања. Но, јас предлагам дека ние треба да најдеме некој обележие, да го направиме некој табло, не знам што, тоа веќе е од практична гледна точка, кај што ќе пишува Штип беше првиот град на културата во Слободна Македонија во Република Македонија. Тоа е од огромно значење. Сите други градови се после Штип. А тогаш министерот рече вака, страшна е работата. Ако не успееме со Штип, натаму нема да продолжи. Да, и моравме ние во Штип да го направиме она што кај министерот води огромна верба и надеж дека може да продолжат и во другите градови. Значи, тоа е како првата опера што беше, така беше и Штип град на култура. Повидите. Да, се избирам што се наметнало вака со два прста, иако да пишува јавна дебата, значи прво почет после дебата што сте овде, јавна дебата значи дебата, значи дебатирање со пред се разочарал сум што нема ниједен студент овде. Значи, иако ја поздравувам вашата иницијатива, ве почитувам како индивидуалци, како професионалци, но оваа дебата е неуспешна за мене. Успешна е до некаде, затоа што вие се сретнавте и разговарате меѓу вас, иако не побарате мислење од нас, јас дигнам тоа просто за да кажем на мислење. Слободно, ја мислам дека никој не сака повода. Од друга страна, што значи за мене јавно, ова е браво за иницијативата и за веројатно нема да застане овде, затоа што не знам колку сте ентузијасти и вие професори, и Трајче, и Мики, и библиотеката, и музејот, и студентите, значи верувам дека нема да застане овде, но мора да се подобри ситуацијата. Тоа значи треба да ова да биде пред еден голем аудиториум, каде што има 600.000 студенти, каде што дебатата ќе биде за сите да прашуваат, да поставуваат прашања, да кажуваат мислење, сите 600 студенти. И ако треба ќе останеме цел ден на таа дебата, нема да се брзам, јас се брзам сега за да одам, ама останам. Затоа што ме интересира, затоа што ме боли за културата. Ставам се за тоа. 2004 беше Декларат на културата. Од таму излезе еден акт. Значи, од таа 2004 се додели финанси за да се направи на Михаил Ренџов, тој братот мој негова поена, каде што мене ми избра тогашниот директор, посебно ова е се истакнал како аматерски актер, сакам да биде да учествува во тој проект. Ренџов дојде, имам главната улога и тој беше успешна даска на мене за понатаму за да се запишем на факултет и за да продолжам каде што не сум ни застанал. Многу голем дел од вас. Но, слушајќи оваа дебата, многу идеи десетина идеи, иако имам мои десетина, имам уште десетина идеи кои што ми се родија слушајќи од вас. За да се реализира една идеја, потребни се финанси. Не може ништо без финанси. Свесни сме дека финансиите се во општината, министерствата и институции. Секоја институција прави собствени средства. Каде се прави? Треба да се запрашат, зашто театарот прави 30.000 евра, НУЦК, Центарот за култура, прави 30.000 евра своји приходи. Значи, Министерство за култура дава плати, дава грејење, кој што не секогаш има грејење, и тоа треба да се запрашаме зашто е така, дава проекти, се дава и на крајот не ти иззема парите кои што ти се од собствени средства. Тоа може да истражите, да видите колку се. 30.000 евра може да не се многу. Во другите, во школите има многу повеќе од 100.000, 200.000 евра остануваат на собствена сметка. Но каде да се точат тие пари? Каде да се насочи? Тоа е прашање. Каде се парите од општината одделени за културата? Се што кажете беше точно. Виктор кажа толку добро. Имавме нели 100 години како се вели опера, но и самиот Виктор забележа дека не помене кој што треба тоа. Само еднаш 100 години, до година ќе биде 101, не е исто. Значи еднаш 100 години.
Каде беа младите во тие 100 години да ги видим? Да беше битало да видите каков настан ќе направија, зошто нема опера во тие 100 години? Зошто не се издвоја 50.000 евра да се направи една опера и еве сега ќе функционираше таа опера овде и ќе ангажираше многу млади и да се ангажираат младите. Значи, прво мораме да имаме финанси, а второ, многу луѓе кажа, значи, ние единствено место каде што се собираат студентите се студентските журки. Студентските журки, значи најмногу студенти каде може да видите? Вака се распрчкани сега, само на студентските журки во среда, каде што се одржуваат на Турбо Фолк Завод. И сега, ние за каква дискусија? Деца не ги интересира оваа дискусија. Оваа дискусија беше само за вас, за вие да се сретнете меѓу себе. Само да не остане овде. Треба да се праша вистината моја. Во себе имам еден тон зачувано, не извадено од себе си, го вадам само преку метоста, затоа што мислам дека мојот глас треба да се чуе на сцената, а не и на други форми. Но веројатно и грешката е овде. Значи, треба веќе јавно да сите да говориме, затоа што како ќе се создаде критична маса? Како ќе се направи правец во културата? Културата е широк поим, значи имаме повеќе културни граници. И сега како ќе се оформи тој правец? Нема од страна некој да дојде и Европа да не го даде правецот. Сите велиме Европа, ама никој не излезал да биде една представа и концерт во Европа. Сите парите ги чуваме за да одиме на одмор или да потрошиме колку што имаме пари. Не одиме на настани надвор од државата, а камо ли пак во државата, во нашите театри, во нашите институции, во музеите, во филхармонии, во театри. Значи, поентата е дека ние меѓу себе треба повеќе да комуницираме, затоа браво за идејата за да се собереме. Јас имам исто таква идеја која што ќе ја пласирам за 26-та преку театар, каде што ќе соберам повеќе институции. Веќе сум на пат тоа да се случи. Зборував со 4 институции кои што сакам да ги направам во еден проект кој што ќе биде подржан од 4 институции и сите ги заразив со идејата. Но јас бев секаде лично со колата моја, на состаноци со сите поединечно, со 20 луѓе да дискутирам, за да ги соберам, за да направиме една идеја за 26-та, за навремено, тој што вели Виктор, ајде сега да интервенираме за 26-та, за да може сега да се изпланира буџетот. Тоа значи, ајде да направиме представа за студентите. Значи, ајде да, ама треба некој, да, јас имам диплома и друг има диплома, ама не е истата диплома, не е истото искуство, не е истото свесност на секој уметник. Многу има уметници, ама не се сите вистински уметници. И тоа треба да се воочи меѓу нас, ако ние не дискутираме. Тоа е буквален привод, ќе завршам, да не се пролонгира многу. Што значи тоа, тој трајче да каже? Значи, ако ние не одиме на сите, јас како театарски уметник, јас одам на сите можни представи во сите градови, за да можам да зборам, за да можам да имам визија за тоа кој каде и до каде е. Сега проблемот е што не сме конектирани. Ако ние сме конектирани, ако ние се мешаме, и ако ние правиме проекти со македонски пари, со европски пари, а можеме да најдеме, не сме неспособни, не сме неписмени за тоа да го направиме, ние така ќе се сите соединиме и ќе дискутираме. Тоа значи, еве театарот нека се охрабри, слободно нека се охрабри театарот, директорот на театарот, нека после секоја премиера, нека отвори дискусија, одма после премиерата, со публиката да остане за да дискутира, да каже што е добро, што не е добро, а не се е добро. Или ако некој те мрази, па ништо не е добро. Значи, мораме да го слушаме мислењето на мнозинството, така ќе се создаде еден културен бран, еден културен правец во секоја гранка од културата. Ќе се обидам да те извинам. Добро, што тоа би сакал да ти одговорам, ќе се обидам да ти одговорам на прашањето. Не би рекол неуспешно, би рекол очекувано. Не ми праша кај се студентите. Не да се организират за 100-200 да дојдат. Не можеме ние да очекуваме, посебно кога станува збор за вакви теми, да дојдат студенти, за да дојдеш на дебата, треба да имаш основа, подлога. За да имаш подлога, нашите студенти, и средношколците овде ќе ги вклучам, треба да бидат добро подковани во смисла да читат, и то добро да читат, да слушат префинета музика,
да го имат сенсот и за културни настани, и за тоа што е рафинирано. Во смисла, и на музика, на театар, на опера и така натаму. Јас лично имам печатокот дека тоа кај нашите студенти го нема. Затоа што напливот на тоа како што Трајче знае да го каже културен отпад или шум, веќе ги преклопи. Така. Не го чувствуваат како свој, како ми со задоволство да знам дека има промоција на убава книга, веднаш кај мене кажете на стотина промоции имаше да сега еден лош гест. Например, да речем, деканот требаше да ги пушта неговите студенти да дојдат тука, а после тоа да ја одржа час. Одговори ми на едно кратко прашање. Се извинувам, критиката не беше кон вас насочена затоа што вие сте први кои што го исповедувате. Критиката не е кон нас сите. Сега, суштината на тоа што рековте, нема да застане тука, се разбира, но не можеме да ги укриеме студентите, тоа е точно, јас се согласувам дека е така, но не можеме да ги укриеме студентите дека се такви. Ние сме криви затоа што се такви. Затоа ние сме да го криви. Значи сите заедно, знам што значи јас педагогија, знам што значи да бидам професионален актер и јас ако не мислам дека сум добар педагог, ја не треба да се бавам со педагогија, а за да се бавиш со педагогија тоа значи од мали нос, за кој спомнам. Значи ние од мали нос мораме да ја едуцираме тие студенти. Тие студенти ќе станат студенти секако, така ќе им дојде време. Ама не можеме сега ние да ги учиме студентите да дојдат на театар, не можеме ние сега да ги тераме да доаѓаат на дебати. И затоа е многу тешко да секаде кога ќе се спомне некој културен настан, тие по дефолт го чувствуваат нешто кое во кој тие не припаѓаат. И затоа да добро го кажа тоа, системски ако се тргнем уште од мали, веќе можеби ако почнеме сега, денес, веќе за некоја децина можеби да имаме резултат. Но вака верувај дека многу е тешко. Професоре, тоа е исто како ако домот ни е за реновирање и него реновираме, функционираме полека како е, така е живеење во домот. Кога ќе фатиш една цевка да смениш, ќе треба целиот стан да го слушаш и се да смениш. Ние мислам дека сме сега на тој праг. Едно вентил че сакаме да го смениме, а не сме свесни ако го пуштиме тој вентил, секер се слуша. Сите овие идеи што ги кажавте треба да се запишат и да се пренесат и да се коментираат. Значи најпаметно е тоа да се прават дебати после секој чин. Ма секој поредно треба да има ваква дебата. Треба да има дебат. Значи завршат представа. Не ваква дебата. Значи треба да биде пракса во градот, како може еден град прекрасен. Сигурно и градоначалникот се ни сака да ова да се случува. Сигурно и директорите сакаат ова да се случува. Веројатно не сме ние научени, никој не е научил дека треба заедно да функционираме. Не ги слушаш консументите, неки кога беме во Карбинци да играме представа таа директорка, тој не одам више на театар. Треба да се прашаме. Треба да се прашаме зашто. Така е. Видиш, ама затоа мора ние да се скопираме вака почесто. Времето повелика. Да. Ајде уште. Многу ми е интересно да ви слушам. Ја можеме утре. Ја па ако се разбрзам да зборам многу работи ќе кажам. Значи, на мене ми толку недостасува ова што зборувате и на моја иницијатива ги водам учениците. За тој ти благодарам. Така да, сакам да ви кажам дека генерациите се сменети. Јас сум, мислам, моментално сум во студентскиот дом, вработена како советник за сместување на студенти и воспитувач, заради големото број. Најдобро можете да детектирате и нивните интереси. Па ние правихме порано. Значи, јас 13 години бев директор на таа институција и соработував со сите, не само во соградишти, и со сите бев во некои комисии по другите градови, по Сдруженијето на студентските домови и ученици, била ми другарка, знае и она беше директор исто тоа време. Така да, овие дечиња се од други градови. Не можете. Значи, и тоа е на нивна добра волја, затоа што јас сум одговорна воспитувачка. Знаат ли бевме исто со мене. Така да, јас сум ги водила истакнатите студенти и ученици на обиколка во општина Карвинци и кажав таму, пошто нели јас сум директор во општина Карвинци била, што не значи дека Штип не треба да се знае, од 240 домци, сите информации ги лично
кажувам, а студентите се претежно заинтересирани за нивните потреби за испитите и за тоа што нив ги интересира и они сега имат за учење и ако биде без пари, тогава ќе се замислат за тоа што они без пари, па само 1/3 од студентите плаќат, другото е се без пари, учениците се без пари, мада државата дава за нив и директорката се понуди сега, има нова директорка Гродана Барбашка и ме поздравува, она е моментално во Кабадрици на некој надпревар исто со Домијада, така да има средства што она ги мислам одвојува за вакви културни настани во што треба и јас да ги водам децата за да дојдат. И они знаат на ручокот секој ручек, значи кој ќе одат, кој сте слободни, кој сте завршиле со школа, па половин сат ќе биде, па сат ќе биде и се сме да биде договорено и да ги донесам, да ги однесам, да се сме укнапни. А нон-стоп со телефоните... Таа лична иницијатива е многу важна. Значи, телефонот им и слушалките, они ме гледат, не ме слушат. Значи, овие сме капацитет да чиним. Мислам скроз одлични се. И што и да и дадеш ке завршат, а имам во домот толку прекрасни луѓе, не Билна знае, со Елена ние спроведувавме многу проекти во студенти. Таму ќе дојдат скоро сите. Ама вака да ги извадиш, тоа значи треба да се уклопат и треба да ги спремам ја малку подолго време и тоа дека јас ќе дојдам, дека ќе бидат ослободени, сега јас веќе месец дена спремам патронат, јубилеен за во домот, за на 23 јануари, мислам дека ќе бидете поканети. Благодарам. Така да ќе видите како ние се таму подготвуваме, ама треба и тоа се они кои сакат. Оваа дебата е супер, ќе се уклучиме и за други. Што видиме конкретно Милорад уште еднаш фала ти многу за поканата, значи тоа за покана на Милорад. Само да кажам, пошто сите збореме, дека треба да се стави сето ова на предлог, да се запише, да преминеме во друга фаза, имам 5 конкретни идеи. Ве молам господине Вукански да ги запишете и да ги разгледаме. Формирање на културно тело кое што ќе действува во рамките на општина Штип или не знам како да ни предложите форма во периодот кој што следи вие во општина Штип, да формираме општ културен информатор, тоа значи дека дали ќе биде преку вебсайт или преку не знам што, тоа да го запишете. Во моментот тече апликација за град на културата за 2026. Дали се согласуваме со сите да аплицираме и 2026 општина Штип, ако нема врска, тоа и некој се повторува по 2 пати, тоа беше далечните пред 15 години, Штип е во подем, зошто Штип и 2026 да не стане град на културата за 2026, во моментот тече апликација, барам одговор од вас дали ќе аплицираме и дали сме спремни ние како институции да аплицираме за 2026 да бидеме град на културата, тоа ќе дојме финансиска инекција. Понатаму би го предложил, најважно е да ги формираме културното од најмали нозе, предлагам разведување на можноста за формирање на општински детски театар во Штип, затоа што Штип е центар на истокот и затоа што постои еден детски театар, тоа е детскиот театар во Скопје, а истокот нема таков театар. Театар за деца. Театар за деца и млади, затоа имаме институции, може да се да функционира и преку рамките на УГД и општина Штип и дали може да добиеме ветер во грб за подкренување на иницијатива да се формира општински детски театар за деца и млади од подкренување иницијатива и правење на проект да аплицира во Министерството. Имаме одобрување. Нови 5 прашања, 5 предлози, би сакал да ве замолам во иднина да направиме повторна средба во периодот што следи, еве нека биде после празниците, да ни одговорите во каква форма ние можеме да се организираме овие луѓе што се бават со култура, дали во некое тело, дали ќе добиеме некоја канцеларија, кај што иде, дали ќе почетно се собираме кај вас на средби со представниците од општината и да действуваме затоа што навистина е жалосно. Ова го познавам ефтино еден од најголемите уметници за мене во овој град, човекот кој што се бори, навистина ова што го кажа е ние овде немаме студент, одзивноста е катастрофална, ние не сакавме вештачки да пуниме салата, туку ова е еден експеримент колку се заинтересираме. Ние лесно беше да дадеме наредба до студентите, но на таквото решение го одбивме и ова е едно мерило дека навистина универзитетот Гоце Делчев и културните институции имаат голем проблем кој треба да се реши. Само вака, само преку вакви дебати можеме да ги решиме. Замолувам доколку сме расположени во периодот што следи да организираме на средба на покана на општина Штип кај вас. Се извинувам пак за моите емотиви. Само да дополнам, значи нема потреба Милорад да чекаме празници или било што. Веќе напомена претходно, доколку веднаш стартуваме во акција, толку биде овие 5 точки ќе
ќе ми ги доставиш или на мејл, значи ќе ги разгледаме. Официјално ќе ги С оглед на тоа што градоначалникот утре во Скопје, јас те повикувам и тебе и професорот и господинот Кацаров. Значи во петок ќе се слушнеме дополнително, да ви дадам термин да дојдете и заеднички да го запознаеме кои се заклучоците од оваа иницијатива и што е тоа што понатаму сакаме заедно да го реализираме. Мислам сите што сме овде, да организираме среда со градоначалникот, со вас. Ете, веќе го почнавме и второто ниво. Ние да дојдеме и да го кажеме овие план точки, да ги разгледаме можности. Да не ги задржувам, ви благодарам, драги пријатели, што бевте овде дел со нас на денешната дебата, ќе се гледаме почесто. Се надеваме во иднина. Ви благодарам за